Имавме состаноци со повеќе светски компании, водечки компании овде во Индија, меѓу кои и со најголемиот производител, еден од најголемите производители на трактори во светот, ТАФЕ, со кои разговорите, односно преговорите продолжуваат и веќе имаме најавено посета од нивна страна, формирање на тим кој треба да ги испита сите можности и во Република Македонија и можноста за производство на трактор во Република Македонија за европскиот пазар. Од нивна страна е најавен цел тим да се направи целосна длабинска анализа. Беа презентирани неколку фактори значени за индиските компании од аспект на користење Република Македонија како земја за остварање на нови производни капацитети, каде тие производи ќе се пласираат на европскиот пазар, што представува една можност за нив околу 650 милиона потрошувачи, и воедно фактот дека пред извесно време се потпише договорот за ослободување од двојно даночување помеѓу Македонија и Индија, што дозволува да има двоен ефект, како за индиските компании да отворат олеснителна може да отвора своји производни погони во Република Македонија, така и македонските компании да остварат извоз, односно извоз во Индија, кој е доста голем пазар и доста добра поволност за македонските компании.